Сдружението ново се организира търкализна маса на тема Отчетна и транспарентна община, а в рамките на проектът Община Струмица, Отчетна партиципативна и транспарентна община по мерка на СИТЕ, а в рамките на проектът Мрежа от граждански организации за ефикасно активно учество, кое ще го спроведува Фундацията Метаморфозис в партнерска соработка с Македонският център за европейско образование. Целта на днешната търкализна маса и да се детектират потенциалните слаби страни и да се афирмират потенциалните добри страни на работата на Община Струмица в поглед на транспарентност, отчетност и партиципативност, а в исто време и да се потикне некой нов механизъм за промовиране на общинските политики, користейки ги традиционалните и новите медиуми. Днеска присутни се невладените организации от Община Струмица, пота медиумите, представници от общинската администрация и други релевантни чинители. Воедно ова прилика сакам да изкористам, да я информирам явността дека Сдружението Новоски организира още еден настан и тоа търкализна маса на тема граѓанинот како коректив на работата на общината, а на крајот на јуни ќе биде презентирано и истражувањето, кое што го спроведуваме на ниво на Община Струмица преку мерење на јавното мислење и реализирање на интервју со раководители на сектори од Общинската администрација. Ќе се земат ли во обзир сите идеи кои што ќе бидат дискутирани денес? Да, се надеваме дека ќе бидат земени сите идеи и воедно ќе бидат метнати во документот за јавна политика, кој што, како што кажав, ќе го промовираме на крајот на месец јуни.